МЕПСО го санира дефектот на трафостаницата кај Сушица. Граѓаните од општините Ново Село и Босилово добија струја и вода во своите домови. Тие беа загрижени бидејќи повеќе од 20 часови беа без струја, а имале залихи храна и месо во фрижидерите. Свеќи, плюс во фрижидерите што имаме, све се израсипува, а ако закаснеш една сметка, те наплаќат камати, а сега кој ќе ни ги плати нашите трошковите? А тоа не е од невреме дефект, туку од нивна грешка. Вчера јадеа, пиеа тука, отидоа да работат. И сега? Што да му правам на место? Ај, пъни се фрижидерто месо. И колајна таба. Дег да носиме? Не знам. Многу штета се направи. Пожарот настана во заедничката трафостаница на МЕПСО и ЕВН, а огнот избил во делот со кој управува МЕПСО. Пожарот во трафостаницата кај селото Сушица настана вчера попладне околу 16 часот. Причините не се познати и допрва ќе се утврдуваат. Неофицијално големи се и штетите од пожарот, но висината ќе се знае по целосниот увид.